Мене ми е особено задоволство, големо задоволство е за прв пат да воспоставиме ваква пракса. Значи, минатата година го склучивме меморандумот за соработка со овие компании, Национални шуми, Гоце Делчев и Винарска визба Тиквеш. Тој меморандум за соработка се состои од повеќе аспекти, меѓу кои и стипендирањето, кое што, кажувам, за прв пат се случува во нашето училиште, јас мислам и пошироко, да. Како што беше предвидено, сега се оствари тоа ветеното, 11 ученици од нашето училиште се стипендирани директно од компаниите. Пет ученици од шумарската струка, шест ученици од земјоделската. Нашата цел, ние како училиште постоиме за учениците. Нашата најголема грижа се учениците. Таа грижа ја покажуваме на многу начини и решивме овој пат од минатата година да направиме вакви чекори кои што мислам дека ќе вродат со плод не само за зголемување на интересот на овие струки, него и да му помогнеме на учениците и после школувањето да си го најдат своето егзистирање. Значи, не само што ќе му бидат доделени стипендии во прва година на овие ученици, во понатамошното нивно школување во нашето училиште ќе бидат во постојан контакт со тие компании и, како што беше и предвидено, ќе имаат, ајде да кажам, загарантирано вработување ако се успешни и во понатамошните години. Значи, нашата цел е учениците кои што ги учиме и ги произведуваме тука да си најдат свое егзистирање во понатамошниот живот. Впрочем, нели, како што кажавме, за нив и постоиме ние како училиште. Како Национални шуми дефинитивно имаме недостиг на стручен кадар. Стручниот кадар го црпиме од ова училиште во државата и од Шумарскиот факултет. Бидејќи во последните неколку години беше во пад уписот на ученици, одлучивме заедно со директорот Горан Велковски на Средното општинско земјоделско шумарско училиште да со потпишувањето на меморандум да опфаниме и дел од ученици кои што ќе ги стипендираме, односно на некој начин да ги мотивираме да што подобри резултати остварат во нивната едукација, за да можеме да ги искористиме после тоа во процесот на производство на Национални шуми. Пред се ни е чест што ние сме дел од потпишувањето на меморандумот за соработка со Земјоделско-училишниот центар Ѓорче Петров. Сакаме да помогнеме на младите со овие стипендии за пред се да се изградат како личности и би им помогнале во тој дел што би дошле кај нас на пракса и дошле до некое си вработување после завршувањето на средното училиште.